Во текот на изборите во Кочани, гласањето од страна на граѓаните се одвива непречено и во најдобар ред. Гласањето е започнато навремено во 7 часот, а исто така и ќе заврши во 19 часот, изјави претседателката на Општинската изборна комисија Билјана Димовска-Гичева од Кочани. Право на глас имаат 32.416 гласачи на 62 избирачки места. Во општина Кочани имаме 32.416 гласачи на 63 избирачки места. Сите избирачки места се отворени во 7 часот. За сега немаме никакви проблеми, немаме поплаки ниту од избирачките одбори, ниту од гласачите. До 9 часот имаме 5,2% излезеност. Се надеваме дека во вечерните часови ќе има поголем процент на излезеност. За сега се тече мирно, немаме никакви приговори и поплаки од избирачките места. Инаку, денеска граѓаните гласаат за претседател на седмите по ред претседателски избори во државата.